Голема чест ми е што сум денеска со сите вас да се обележи доста темен ден пред 2 години, како што рековте и вие сами уште и пред 10 години. Голема благодарност за секој од вас, за вашата заложба и за вашата поддршка за украинскиот народ. Светот гледаше со загриженост и искреност, со неверување, како зимата 2021-2022, додека Путин собираше војска по границите на Украина. И пред 2 години гледавме како ужасната и бруталната инвазија, врз Украина започна. Путин и многу други смета дека руската војна моќ ќе го прегази Киев за една недела и ќе заземе земјата за 1 месец, но тоа не се случи. Украинците со САД, НАТО и други партнери, вклучувајќи Европската Унија, застана во отпор и рекоа не. Украинците не се предадоа, тие се бореа. Претседателот Зеленски не избегоа државата, туку остана и ја водеше државата. Западот не го сврте грбот, ние се обединивме и ги издруживме силите. А НАТО, наместо да се распадне, порасна. Денеска, 2 долги години подоцна, украинските херои продолжуваат да се борат. Нивната храброст и сила освои мали и големи победи и покри тоа што преживеа големи загуби. Не само што победија, односно запра голем непријател, туку ги запреа стоките на Русија да одат на светскиот пазар, запреа, продолжува да дадат испорачуваат струја и услуги, реформира државата и таа се придвижува напред кон членство во трансатлантските институции. Украина ќе победи со сета наша помош. Нема алтернатива. Заложбите не може да бидат повисоки и се многу поголеми од границите на Украина. Нелегалната брутална борба на Русија, војна на Русија не подсетува на заканите кои што ги дават авторитарните режими важноста да се одбраниме од силеджиите и да се бориме за демократија и за слобода. Денеска повторно се заложиме за каузата за мир и за правда. САД останува на своето место, останува на својата поддршка за Украина и за незините државјани. Слава на Украина!